Струмичките актери случајот со директорот на Центарот за култура Антон Панов ќе го разгледуваат и со претседателот на државата Стево Пендаровски. Утре предпладне имаат закажано средба и се надеваат дека ќе се најде заедничко прифатливо решение со претседателот. Актерите велат дека речиси два месеца се соочуваат со игнорантскиот однос од Министерството за култура за, според нив, несоодветниот и скандалозен избор за прв човек на оваа институција. Во неодамнешниот протестен перформанс на Струмичкиот плоштад, актерите порачаа дека оваа институција заслужува да ја води човек што ја познава културата. Најновите искуства, функцијата директор ја востановија како примарна, зашто од неа зависи севкупниот развој на театарот. Оттука, личноста која ќе ја исполнува таа задача, обврзно мора да располага со знаења и познавања од повеќе уметнички области, за да може успешно да го менаџира сложениот процес во кој мртвиот текст оживува во претстава. Иницијативата Култура или Физкултура се формираше веднаш по изборот на нов директор на Струмичкиот центар за култура Антон Панов, кога од тројца кандидати, актерка, магистерка по менаџмент на култура и професор по физичко образование, комисијата при Министерството за култура го одбра токму професорот Васил Бубев.